Ова недела во Тинекс од 15 до 21 февруари. Сланина Тинекс 1 килограм 449 денари. Путер Президент 200 грама 119 денари. Сет бисквити плазма 150 грама и вафли плазма 135 грама 79 денари. Кафе капсули Коп 249 денари. Пиво Баварија 330 милилитри 32 денари и освежувач за тоалетна школка Брев 50 милилитри 79 денари. Тинекс.